Викендово галеријата во Центарот за култура Марко Цепенков во Прилеп беше отворена изложбата «Предели» од битолскиот уметник Драган Најденовски. Изложбата е во рамките на Прилепско културно лето. Најденовски е самостоен ликовен уметник, учесник на повеќе групни изложби низ земјава и странство, на меѓународни манифестации на графика, како и на ликовни колонии. Самостојно изложувал во Битола, Сараево, Прилеп, Скопје, Кавадарци, Бугарија, Неготино, Скопје, со панорамски сцени од битолскиот регион во потсвеста на овој автор и несомнено сликарскиот талент што тој го поседува, пределите се чинат како логичен избор. За оваа изложба, Роберт Цветковски, историчар на уметност, ке истакне. Од аспект на композиција и настојување на уметникот да воспостави определена хармонија помеѓу елементите на сликата, полихромни геометриски површини и минималистички стилизирани и осветлени растенија, дрва, цвекиња, вегетација или како содржина, од аспект на сликарството со чиста духовност и експресија настаната како одраз на уметничкото внатрешно доживување, ќе се соочиме со една сложена процедура која што ирационалниот творечки процес нема во потполност да го објасни со рационални анализи. Овој вид на сликарство во поширока смисла може да се разбере како асоциативна експресија на бојата. Ваквиот концепт е плод на еден повеќе годишен период, поврзувајќи ги и другите творби. Најденовски е добитник на повеќе награди и признанија.